Еве на 16 сега стига председателот на ФИБА Хорхе Гарбахоса. Да, ми биде мој гостин. А те дојди ми кај мене, дојди. До крај на месецот доаѓа Андреас, генералниот секретар на ФИБА свет. Он е тој што одлучува за све. Мене ми е другар од 2001. Еве сега буквално кулички. Не бе, не мора. Чекај. I'm on podcast talking about you. Take care, брате, all the best. Bye bye. Е, па, кажи ми ти. Не, сега ќе доделува таму, ние се имам. Експерти, е, ја едва чекам гости да дојат. Сакам да ја покажа Македонија, кој ќе дојдат, еве ги, кој год да се функционери. Не се, немаме таков муабет, ние, деме кон се генерален или председател, а, или било што. Не, наше муабет, е, буквално вака, смејање, зезање, се сеќаш ново, лео, вака, зезанци. Нема ништо тоа, знаете. Да, ворет, меѓутоа. Да, не, бе, брат, как? Абе, и они сакаат. Ја ги разбирам и многу и политичарите. Имаат притисок под лупа на јавност и све. Те гледат и они едва чекаат со некој да седнат, да не треба да се врти лево, десно, да се осети сигурен. Не зезај, ги разбирам сите, али пак мора од негде да се почне.